Да, продолжуваме со емисијата, како што најавивме. Тука е господинот Златко Кузманов од Центарот за интегрирана безбедност. Господине Кузманов, добро дојдовте во студио 10. Добро е најдо, благодарам за поканата, што е повторно можеме да поразговараме за овие безбедностни теми и мене ми и целта и добро што е можност преку телевизијата, вашата телевизија 24 да изнесеме некои подетални факти за безбедностите прашања и за регионот, да можат гледачите сами да дојдат до одредени заклучоци, бидејќи гледаме од контактите и реакциите луѓето, обично и обичниот човек македонски, граѓаните во Македонија ја следат состојбата и генерално имаат некоја представа и слика што се случува, само да сакаме да дадеме дополнителни факти, да можат да имаат појасни заклучоци со гледувања, без да наведуваме, него да им возможиме сами да дојдат до некои заклучоци што тоа се случува на безбедносен план и во регионот. Да, кога зборуваме за безбедносната состојба во регионот, ние само сакам да кажам дека пред нова година направивме една анализа на случувањата во светот за сето она што е најактуелно како заврши годината, но годината во регионот почна со вести, со анализи за една ајде да речеме трка во вооружување помеѓу земјите. Гледаме дека сите земји во регионот масовно се вооружуваат. Луѓето кои не следат толку детално кои не следат толку детално оваа проблематика се на некој начин и изненадени, бидејќи велат зошто толку многу оружје се купува сега во регионот. Ние ќе се обидеме да дојдеме до некаков одговор на ова прашање, но еве прво да ја поставиме генерално темата. Значи, регионот забрзано се вооружува. Дали е тоа состојбата? Значи, пред да почнеме со изнесување на конкретни факти за сите овие 12 држави, ако збориме сега конкретно за регионот на Западен Балкан, нашиот регион и тие 12 држави, јас би сакал да објаснам малку безбедносно политичкиот контекст во кој се случува сето овде каде што се ние и тоа ќе ни даде одговор, еден од одговорите зошто се случува и тоа забрзано модернизирање, енормно зголемување на војните буџети. Сите овие што реков 12 држави, да почнеме од озгора, од Романија, Унгарија, надолу па се до Грција и Турција, во регионот на Западен Балкан, ние треба да разбереме дека сме во зоната, поголем дел, скоро сите се членки на НАТО, нели, освен Босна и Херцеговина, Србија и Косово, треба да разбереме дека сме во зоната на одговорност на НАТО во безбедносен смисол. И како членки, ние и самите членки на НАТО, а и овие држави што не се членки. Друго, со самото тоа дека НАТО работи координирано за остварување на европската безбедност и одбранбена политика со Европската унија, воедносно во зоната на одговорност, па и рекол и на интерес, за ние посебно за државите што не сме членки во Европската унија, и зоната на одговорност и интерес и на Европската унија во безбедносен план. Од друга страна, кога знаеме дека Соединетите американски држави се водечка нација и сила на НАТО алијансата, и кога знаеме дека какви се нивните стратегии, национални стратегии за безбедност, тоа подразбира дека и тие, бидејќи имаат интерес во безбедносен план за овој регион и пошироко, али и за овој регион сега што го анализираме, тоа значи дека сме и во зоната на одговорност на националната безбедност на Соединетите американски држави. И ние како граѓаните и државата сме решили да се приклучиме кон НАТО, да стане полноправна членка. И во безбедносен план сме во таа зона на одговорност и тоа е желба и право на поголем дел на граѓаните на државата и самата држава, и така тоа е факт и така треба да се поставуваме кон безбедносните прашања кои се случуваат и во нашата држава и пошироко. И тој факт нема да се смени сигурно во, еве да кажеме, нели, тешко се предвидуваат меѓународните односи, брзо се менуваат работите, али таа безбедносна состојба како што е сега и зона на одговорност нема да се промени на наредните 10 или колку години во зависност како ќе се случуваат светските случувања на меѓународен план. Од друга страна, гледате дека безбедноста во Европа и пошироко, па Европа се влошува. Сето тоа допринесува, посебно во Европа ги знаеме, значи војните како што започнаа 2008 и во инвазијата во Грузија, после анексијата на Крим 2014, па сегашната војна меѓу Русија и Украина, агресијата на Украина, поместувањето
приемот на земјите од југоисточна Европа во НАТО, Русија тоа го анализира и го согледува како закана. Потоа имавме прераспредување на единиците на системите, вооружените системи од Западна Европа кон земјите од Југоисточна Европа. Имавме големо прераспредување и пастување на противракетната одбрана и на Русија. Русија распредуваше големи ракетни системи и офанзивни и одбранбени долж нејзината граница, што исто имаше одговор и од НАТО земјите. Сето тоа покрај сите останати закани допринесе да се услужи, многу да се услужи и да се влоши безбедностната состојба, која на некој начин ги иницираше на самите држави, членките на НАТО и со донесени одлуки да почнат забрзано да се модернизираат, да ги опремуваат своите армии, посебно во оние држави од Југоисточна Европа кои има руско наоружување или од Советскиот сојуз и кои требаше да бидат компатибилни, бидејќи во НАТО ако сте членка, сакате да соработувате рамо до рамо, армија со армија, мора да имате компатибилна и слична или иста опрема за да може да изведувате борбени акции или други војни активности. Понатаму, за безбедност и политички контекст е битно да сватиме дека и военото присуство на Соединените Американски држави во регионот. Тие важноста на овој регион во безбедносен план ја утврдиле уште од 2006 година. Не знам колку на јавноста им е познато, бидејќи ние збориме од 2008 го добивме оној стратешко соработка со САД како мала утеха, нели по разочарување во Букуреш 2008, али уж 2006 Соединените Американски држави согласно нивната стратегија за национална безбедност од 2006 година, уште тогаш, значи пред 17 години, планирале како да го зајакна своето присуство во Југоисточна Европа, па и овде на Западниот Балкан. И во таа година, тако сеќаат, не се сеќаваат луѓето, државниот секретар Кондолина Рајс оствари посета од Балтичките држави, Полска, Словачка и овде Романија, Бугарија, каде што потпиша билатерални договори за стратешко партнерство со тие држави, каде што треба да се распоредат, да се отварат нови воени бази на армијата на САД, во контекст на зајакнувањето на тоа источното крило на НАТО, како што го велиме. Значи, тогаш започна таа работа со позиционирањето и прераспоредувањето на силите од Западна Европа кон Југоисточна Европа. Од тогаш се подпишаа билатерални одбранбени договори. Со тие договори, после ќе спомне кога ќе збориме од државата, па каде се тие или каде се отворени бази, кои биле постојни, каде се отворени нови, бидејќи влијат на актуелниот безбедносен контекст. И следна работа, да мораме да го објаснам пошироко, век да дојдеме до наброување што се случува во државите. И следна работа е, ако земете фактот, НАТО без САД и Канада од надвор европските држави само во НАТО за 2023 година извојува за одбранбените буџети беа околу 330 милиарди долари. Знаеме дека за 2023 Русија извојуваше само околу 100 милиарди долари. Значи, јасно е дека европските држави во НАТО, без помош на САД пред се, дека не може да парираат на соодветен начин во безбедносен конвенционален, на конвенционален начин со војни средства на евентуална агресија, не агресија на пријателство или закана од Русија. Со самиот тој факт се наложи, се донесоа одлуки да мора да се започне и покрај ова што го рековме се за влошената безбедност, да се почне со модернизација, опремување, да се издвојат големи средства. Сега, ние обично и кај нас, еви, министерката или примерот членка се НАТО, па се трудиме и вака као нашата држава и други држави во регионот што сме по-неразвиени или посиромашни, да извојуваме и за одбраната, што е многу тешко. И обично политичарите, нели, истакнуваат придобивките, велиме добивме безбедни и така натаму, но малку помалку зборуваат, сакаат да зборуваат за одговорност и обврските. Бидејќи мораме и тоа да му кажеме на народот кои ни си одговорности и врските повеќе, за да ги подготвиме. На што мислите? Веќе кажам, значи да не само придобивките, безбедни сме дел од тимот и така натаму. Обврските одговорности се однесуваат и на ова, да мора да издвојат уште повеќе средства во војните буџети, да тие пари што се ги планирале за нешто друго, за развој, за економија или за здравство, не знам, за други потреби, ќе мора да ги давате и за безбедност и цели.
И тоа е големо одрекнување, голем проблем за вакви држави како нашата, како Македонија или другите во регионот кои не се толку развиени. Зборуваме за издвојување на 2% од БДП за Да, ќе дојдеме после еве и до самите факти, али генерално велам, затоа што обично велиме придобивките за одговорноста, другата одговорност. Македонија ми се чини декларираше до 2024-та да ги постигне тие 2%. Да, еве, оваа година се планира да се дојде тие преку 300 милиона евра и долари да се дојде до тие 2% издвојување за да се постигне тие 2%. Сакам да кажам дека не е само и одвојувањето, вие треба да подготвите единици и треба да упатувате во одредени мисии, во одредени борбени мисии. До сега се сведува нели на ова мировни мисии, разграничување и така натаму. Со самото ова што се случи во Европа, ова прераспредување на силите, видите што се отвори. Се отвори еден фронт од сега Шведска, од Финска, се извинувам, од Финска, од северот, до доле, до Бугарија, односно Грција, до Црното и до Црното море, еден фронт или линија не фронт, али линија на разграничување помеѓу НАТО и еве Русија и други држави од Блискиот исток од 4000 километри. 4000 километри е линијата на разграничување која Има ли Македонија пратено единици? Да, ќе дојдем. Јас затоа го зборам, бидејќи ние сега учествуваме и тоа се веќе борбени групи. Не се тоа мировни мисии, борбени групи. Ние имаме своја единица во Романија во борбената група, имаме своја единица во Бугарија во борбената група, имаме и во Латвија дел помала единица со другите сили каде што се формирани борбени групи. И за борбените групи можеме покасно да кажам, бидејќи со ова разграничување од тие 4000 километри од Финска до Црното море, НАТО уште кога беше анексијата на Крим, НАТО формира 4 борбени групи во Балтичките држави и една во Полска. Кога се случи агресијата на Украина, веднаш потоа на самитот на НАТО, истата година во јуни месецот се формира уште 4 борбени групи во Словачка, во Унгарија, во Романија, во Бугарија, за да може да се подготува подобро на воен план НАТО за некои идни закани кои би се случували. Да, тргнавме да го објасниме контекстот, но кога сме веќе тука, сакам да ве прашам уште нешто. Во поглед на НАТО, има една анализа дека во следните 5 години, да речеме, тоа го објави и дел од германските медиуми, дека е многу известен конвенционален судар помеѓу НАТО и Русија. Дали сте ја читале таа анализа? Да, почнува такви изјави поедини генерали или представници на одбраната, армијата и од западните држави почнуваат со такви, бидејќи видите сето ова тензии. И сакам уште ова, се извинувам, доколку е тоа така, каде сме ние тогаш во приказната? Ние сме тука во приказната, ние сме член на тој сојуз. Јас затоа велам, едно се придобивките, утре одговорноста и во тоа се огледа одговорноста. Утре може ќе се влошува некоја ситуација, вие треба да сносите дел одговорноста во тој член. Активна членка сте тамо и што ќе биде потребно, колку што треба да одработуваме, ќе одработуваме. Ние сега по декларираното колку што е државата што се декларирала, имаме декларирано лесна батаљонска борбена група. Се вели тоа, нели овие што били во војска знаат што е батаљон. Тоа е нешто слично на батаљон, не е важно, али тоа е, да кажем, единица до 500, околу 500 луѓе со и други додатни единици. Затоа се нарекува лесна батаљонска борбена група, која треба да ја опремите комплетно, да биде компатибилна и во секој момент, ако треба, да ја пратите негде во мисија или во поддршка и да функционирате како членка на НАТО. И тоа не е мала работа и тоа е скапа работа и да опремите. Ние сме во таа фаза сега на целосно опремување на таква единица. Но еве сега можеме да кажеме, за да го објасниме попластично и за го објаснивме безбедносно политичкиот контекст. Ако сакаме да кажеме, ако е интересно за градачите и тоа да кажеме некои конкретни какви системи се опремуваат државите во регионот со побитните и колку и сими издвојуваат, бидејќи ја гледам и последните месеци од онаа последната емисија каја имавме, па е задње 10 дена гледам во медиумите баш она интензивно се пишува за вооружување и така тоа изнесуваат факти еден куп, али да дадеме некоја друга слика за тоа што се случува, не само на набројувањето. Па еве, ако дозволите, ќе почнеме со Романија, од државите во Западен Балкан. Јас ќе користам од фактите овде, бидејќи голем број на средства се генерално ги знаеме, али еве да одиме полесно. Романија, рековме, во 2023 година
издвоила 7,6 милиарди долари за војниот буџет, а само 5 години пред тоа тој буџет бил 4,3 милиарди. Значи преку 3 милиарди го зголемила за 5 години. И Романија е еден од побитните појаки стратешки партнери на САД во регионот, каде што се забрзано вооружува, каде што се трошат еnormни средства за војни потреби. Од друга страна, треба да знаеме и да истакнеме дека во Романија, со новото репозиционирање на НАТО силите на САД пред се и на НАТО во југоисточна Европа, на територијата на Романија се отворија и неколку војни бази на Соединените Американски држави. Каде сега точно ги имаме по градови, да не ги кажуваме, али се отворија 2 војни бази, се отвори база за противваздушна одбрана со системи за противваздушна одбрана Патриот, тоа е со оној договор што ја кажам уште од 2006 година. И после неколку години сето тоа се имплементираше. Друго, кога настана ова агресијата на Русија кон Украина, НАТО исто одвои големи средства и отвори и префрли соработка со другите држави, од Холандија и Германија, се префрли одредени Патриот, тоа е Патриот систем за противваздушна одбрана амерички, кои се пренеси на територијата на Романија. Ако зборуваме за сумите, за плановите за модернизација на Романија, се планира Романија во долгорочни, тие се обично се 5-годишни долгорочни планови за модернизација, за опремување покрај она што го имаат тековното во војните буџети. И според податоците, Романија планира да потроши во долгорочниот план за развој 18 милиарди долари. Значи, покрај буџетот кој беше оваа минатата година 7,6 милиарди, уште дополнително 18 милиарди долари за да опремување модернизација. Тука влегуваат и авионите од САД F-16, односно би ги добиле од Норвешка и од Португалија, со одобрување од САД, Патриот системи, други системи за противваздушна одбрана од среден домет и еден куп друга опрема, нели, борбени возила и така натаму. Тоа е за Романија. Еве да го искористиме време да можеме и повеќе држави со Балканот да одам малку побрзо, да може да ги кажеме сите факти. Следна Унгарија. Унгарија во 2023 издвоила 4,5 милиарди, што е 2% од нивниот буџет, а во 2018 само 1,8 милиарди. За 5 години изголемила преку 3 милиарди долари буџетот. И пак према големината, морам да кажам спецификат према големината, и знаеме ова што го прави Унгарија и на политички план и Европа, нели, други поинаки размислувања, не сака да некој нели ги блокира некои одлуки во однос на Русија, и не издвојува према ова темпо, не издвоја толку по големината и важноста, и они не сака толку да трошат, али сега еве се принудени бидејќи се полни со таа стара руска или советска техника која сите ја напуштаат, не се веќе компатибилни и морат да спроведуваат програми за вооружување, сакале или нечеле, али пак према големината, видите, они одвојуваат помалку од Грција. Помалку од Грција, а према големина и бројот на станови можат да одвојуваат, него не сакаат. Некои држави пружаат отпор, сакаат да гледат повеќе економски интерес или сакаат сами да ги произведуваат некои средства, нече да ги купуваат западните држави ако имаат своја индустрија и така натаму. И кај Унгарија тоа е случај. Али према програмата за модернизација исто 10 годишна мора да купи борбени авиони, она има од борбените се од Грипен од Шведска, али и хеликоптери, противракетни системи, хаубици од Германија, борбени возила, и тука ете и нели сите сега армиите више не е она пешадиски систем, мора да имате оклопни транспортери, мора да имате заштитени борбени возила за да единиците да се превезуваат, да бидат заштитени. И Унгарија на тој план сака да не да купи, него да производи, така се договорила, има 50 оклопни борбени возила пешадески во соработка со Германија. И они се договорат да на нивна територија се направи таа фабрика и да имаат и да користат и своји ресурси, да нивната економија има интерес. Некои држави кои можат и на тој начин сакат да заштедат или да ги трошат порационално средствата. Понатаму, одиме надолу, друга држава, Бугарија. Во 2023 одвоила 1,4 милиарди буџет, а во пред 5 години 2018 биле само 960 милиони долари. И сега Бугарија, знаете, Бугарија исто така во Бугарија мораме да ги нагласиме присуството на Соединените Американски држави. Со тој договор за стратешко партнерство, присуство на Соединените Американски држави во регионот, се отворени исто 3 војни бази на територијата на Бугарија.
една до Пловдив, воен аеродром, бидејќи обично НАТО или Соединените американски држави отвараат војни авиобази се упрашање или поморски бази, бидејќи секогаш ви треба тој брз стратегиски транспорт на силите. Значи една авиобаза близу Пловдив, друга логистички центар близу аеродромот до Бургас и уште еден 5-60 километри западно од Бургас полигон, како што ние имаме нешто слично нашиот полигон за обуки Криволак, таму полигон Ново село. И со тој договор тамо се и стационирани преку 1000, 2000, 3000 војници, зависи од темпото, од 1000 па до 3000 војници од САД. Со тие планови за соработки и отварање бази тие има добиено пред до сега Бугарија има за овие години, тоа е се 17 години преку 300 милиони долари за војна помош за модернизација и тие сите бази се останати од оној бившиот режим или Варшавски договор. И Соединените американски држави или НАТО даваат големи средства за да ги модернизирате, за да можат да примат авиони од западната техника, да тамо бидат одржувани и така натаму. Нивниот план, бидејќи Бугарија исто така полна со советско оружје, руско оружјање и се пружеше голем отпор да тоа, видите, нивниот председател Нели Радев да се ослободува тоа оружје или да го дадат на Украина, али сега се принудени да ги спроведуваат тие долгорочни планови за модернизација и во план се набавка исто овие околу 200 страјкер возила што ние сакаме да ги купиме, оклопни борбени возила Бугарија, понатаму дронови, посебно сега се интересни државите вложуваат во купување дронови и беспилотни летала од Грција и од Израел. Самоходни хаубици исто се купуваат 155 мм, противракетни системи од средено долг дострел. Борбени нов исто мора да занамат флотата на хеликоптери од советско производство, тука е отворена постапката, треба да купат нови борбени хеликоптери. Дел ги модернизираат од тенковите што ги имаат. И најавата на 16 F-16 авиони од САД кои треба да ги добијат и кои се договорени. Исто така на поморски план, бидејќи нели излегува на Црното море, има за дел од тие стари фрегати и корвети од времето на СССР и Русија, али има и белгиски 3 корвети и се планира набавка на 2 нови помали подморници и 2 корвети од Германија. Одиме понатаму друга држава Србија. Рековме, во 2023 извоила 1,4 милиарди долари, а во 2018 таа сума била само 820 милиони долари. Со нивни долгорочен план имаме скоро изјава, нели председател. Се дуплирано. Да, скоро имавме свежа изјава кога се пофали председател Вучич, ќе вложиме имаме пари вишо, па ќе ги даеме за вооружување и така натаму и со тој нивни долгорочен план за развој за 10 години предвидуваат дополнителни 736 милиони долари до 2027 година за вооружување. Дополнителни покрај овие секоја година 1,4 милиарди. И тука мора да се каже за Србија што е карактеристично, нели покрај тоа што сака да бидат неутрални, а сакат и да се работуваат и со едните и другите, односно имат и јака воена индустрија, голем дел средства сами ги произведуваат, посебно за борбени возила, хаубиците и така натаму, па некои дели извезуваат. Реков минатиот пат, кажав, ќе повторам, нивниот 2023 нивниот сума на извоз во 2023 беше преку милиарда долари. И тука е тоа за нивка во војна индустрија голема подршка за да извојуваат овие средства. Но тука би кажал да друга напомена. Гледате сега, имаме ситуација. Јас сакам тој безбедносно политички момент да го потенцирам. Излегува председател Вучич, нели кажува волку ќе набавиме, ова ќе набавиме, парите дополнително што ги имаме, ете ќе ги вложиме за одбрана. Па од друга страна тоа одма предизвика, гледате па нели на Косово рекоа ние па купивме противтенковски ракети, бидејќи вие имате многу тенкови, па сега пред неколку дена гледам и Албанија по тој систем, нели Раман и ние ќе купиме овој хеликоптери од Соединените американски држави. Мелку испадна работата, по мене, несериозно и неодговорно. Видите сега, председателите на државите во регионот, ние зборевме нели за програми Балкан, Отворен Балкан, за развивање, за соработка, за економија, нега сега испадна главни теми на председателите на држави да биде тоа кој колку ќе се вооружи и колку средства ќе потрошил и уште до тоа да биде и промоција и фали гледате колку се ние јаки купуваме и така натаму. Значи фино тоа Отворен Балкан што се соработуваме сега, ама штом се спомне оружје,
веднаш Ама кој ќе гледате земе каде, повеќе. пред неколку години, година две беа тие слики со станоци заеднички, ќе работуваме добро под покровителство нели на Германија и другите, и сега одеднаш испадна, сега се надпреводат председателите, што е малку и нелогично. Знаете, јас сум бил офицер толку години, ова порано и се наопремувате и купувате, па тоа не ни кажувавте. Сега испадна ово што да се фалеме, кој што ќе каже или испадна ова реалити шоу што се однесува до вооружувањето и опремата. Добро, господине Кузманов, кога зборуваме за трка за вооружување, тоа е нешто што не е ново, се случувало порано, особено беше актуелно за време на студената војна помеѓу големите блокови, нели, таа трка за вооружување, кој каков систем ќе има, кој подобар, кој понак и така натаму, но изгледа дека таа кога ќе почне едноставно ве вовлекува и вие не можете да излезете од тоа. Еве за регионот сега зборуваме. Така. Бидејќи се вооружува Србија, веднаш имаме реакции Косово, Албанија, Хрватска, исто така ќе зборуваме и за Хрватска, и обратно и другите земји. Кој какво ривалство чувствува, да речеме Грција и Турција, што едната земја ќе земе некој систем и веднаш е другата. Значи трката за вооружување вас ве прави да морате да учествувате. И ова е нетипично. По мене, по моје сваќање, председателите за тоа да им биде главна тема и да зборат, бидејќи секогаш тоа ако председателите или министрите за одбрана и за внатрешни зборат многу често и се појавуваат за безбедносни прашања, тоа не е нарно. Обично е добро кога тие се во втор план, си функционираат, тие системи си работат, нека оди напред економијата, другите прашања, народот да има спокој, овие работи нека си ги работи државата, али не треба тие да бидат ударни вести. Сега некако одиме се тамо безбедносните прашања, вооружувањето испаѓаат во ударни вести во тековниот живот и во главна вест што сме купиле за вооружување. Кога, еве, за тоа беше за Србија, ако зборуваме, исто така и они сака да произведат и беспилотни летала, сега тие се нели актуелни и дроновите и така натаму, и масовно производство на такви помали, за да може да поголема ефект да се постигне. Одиме понатаму Албанија. Кога само сакам да ја прашам една работа, кога сме тука кај беспилотни летала, мислите ли дека Арама заостанува во тој поглед, бидејќи не гледаме некакво Па ќе дојдеме веќе, јас одам поред, ќе дојдеме и до нашата држава, не заостануваме, ние се трудиме и Арама гледам најавија, нели нашата армијата на Македонија најавија дека ќе купиме, дека ќе ние имавме дел имаш од тие со помал домет или за друга има дронови или беспилотни летали пред тоа и тенденцијата веќе се најавени во тие плановите за модернизација и веќе мислам дека се отпочнати постапки за набавка на некои такви средства. Заете колку толку да се парира или нешто да го пратите тој тренд, али велам, јас кажам имената, па што значи тоа ако се вооружуваме, што значи тоа ако го зголемиме сите во регионот и во светот со повеќе вооружување, ќе бидеме ли побезбедни или па тоа ќе значи дека можеби ќе дојде тоа вооружје да се употреби, така да тоа е големо прашање. Да, добро. Одиме следна држава Албанија. Многу големи издвојувања, значи исто големи програми за модернизација. Во 2023 имала 346 милиони долари буџет, па само 5 години тој буџет бил само 180, скоро 100% помал. Кои се тука побитни системи за набавка во Албанија? Видите, нивната план за модернизација на Албанија од 10 годишен исто предвидува, како што зборевме за Србија, 800 милиони долари да потрошат во наредните до 2028 за дополнителна модернизација и опремување. Покрај, значи, овие 346 годишно што ги извуваат и што ќе зголемат. Вчера излезе информација дека Албанија гради нова воена база кај Драч, НАТО база. Токму ова што вие предмногу кажавте дека пред се американците кога градат бази најмногу се заинтересирани за поморски и за воздухопловни бази. Значи овде кога збориме колку државите вложуваат за вооружение, воедно ги кажуваме спецификите во кои тие држави САД или Соединените американски држави или НАТО отварат и своји бази. Албанија е и тој случај, бидејќи они сами се понудија пред неколку години нивната министерка кога стана ова актуелното отварање на нови бази во Романија, во Бугарија, во Грција, реобновување на базите, и Албанија се понуди во местото Корчова близу Тирана да отворат своја авиабаза, да ја понудат НАТО, и НАТО ја прифати и да одобрија 50 милиони долари за опремување на таа база и да биде логистички транспортен авиоцентар за авионите и прелетите на НАТО од тој регион па надолу према Медитеранот. И таа е прифатена како НАТО база и во Албанија.
И сега сакам да нагласам тука како вооружувањето една специфика кај Албанија и кај Хрватска. Гледајте сега, дали се добивање, купување на средства, извојувате пари и тие не се богати, нема многу, као и ние и другите држави, а некои права договори умешни ги добиваат или добиваат донации за користена некоја техника, па тие воведуваат системи. Сега, јас мислам дека тоа тука има повеќе работа, дали е тоа умешност на таа држава, дали Соединените американски држави повеќе ценат во одреден период безбедносно, па им дава такви средства, али Албанија е таков карактеристичен случај. Па сега ќе ви кажам, донација од САД набавка 200 борбени возила Хами, донација од САД 40 теренски возила, донација од САД оклопни транспортери, донација од САД 100 возила Мерцедес од Германија, купени возила од Мерцедес, купени Ивеко возила, донација 150 британски возила Land Rover. Се тоа кошта, им треба на единиците, како и борбени, неборбени возила. Ово гледате сега кои податоци, што значи тоа нешто укажува за некоја друга тенденција. Некои се поумешни, па добиваат. Понатаму, хеликоптерите, еви за хеликоптерите. Сега што беше најавата најновите се скапи хеликоптери УХ-60, Сикорски, амерички, Црн јастреб, Black Hawk, 2 добија, а дале тука веќе да вложиле 50 милиони да купат уште неколку. За сите овие години наназад Албанија исто вложи доста за купија околу 20 на борбени хеликоптери и транспортни за овие 10 на 15 години, што е скапа техника. Понатаму, ова што рекоте за базите, се планира 3 војни бази да се изградат нови касарни, каде што треба да дадат 20 милиони евра. Поморска база треба да се изгради уште една во Паша Лиман, кај што се вложуваат 5 милиони евра. Понатаму ново пешадijско оружје и така натаму. Значи тука имаме една карактеристика каде што некои држави вешто послаби како нас економски, па не купуваат све, нешто и добиваат, нешто плаќаат, а нешто и добиваат донации, кај Албанија е карактеристично. Одиме и кај Хрватска. Хрватска реком 2023 1,3 милиарди извојува. Од 2018 биле само 97 милиони долари. За 5 години гледате кој е тоа зголемување. Сега, Хрватска исто што се однесува до личното вооружување, мора да се каже дека има солидна воена индустрија и производство на оружје, автоматско оружје и пиштоли се многу успешни во тој дел, КС продукт. Али за другите системи, што мора да ги купуваат, знаете дека купија скоро овде најмодерни авиони визави ние од бившата Југославија, 20 Рафаел од Франција. Тие се помодерни на некој начин, посовремени и од МиГ-29-ките што ги имаат во Србија. Понатаму, гледате сега, набавија 12 исто Black Hawk, Црн јастреб од САД Сикорски хеликоптери, али гледате на кој систем. 2 купуваат, 2 донирани. Па сега следната тоа никој не ви ги дава одма. Да се разбереме, сите овие планови и оружје, никој тоа толку е сега оптеретена војната индустрија оптеретена. Има потреба нарачки да тие не ги испорачуваат одмah. Се прават 4-5 годишни договори, вие за 20-30 средства ќе чекате 4-5 години да ви ги испорачаат суксесивно секоја година. Не ги добивате одеднаш. И Хрватска се договорила за овие 12 хеликоптери, прво 2 да купи, 2 да ги донираат, па 4 да купи, па 4 да донираат, па после пак 2 да купи, и гледате сега пак донации. Значи пак успеале се дали позиционирањето, како тоа треба да учиме од овие држави дека не мора све и да се купи, може нешто значи да се избокса и да се добие некој систем да се донира. Понатаму, изграда, се извинувам, исто кога збориме за Хрватска, што е карактеристично со Албанија за донациите. Понатаму, донација пред неколку години добија донација 16 хеликоптери Киова Warrior, значи Киова ратник. 16 хеликоптери, донација. Па мора да купат опремата, резервни делови, вооружување, али хеликоптерите ги добија донација. Понатаму, артилеријски ракетни системи купија тие јаки современите хаубици германски 155 мм за 47 милион долари, купија 12 само такви самоходни. Па за Х-2000, така беше. Да, 150 мм од германско производство 12. Исто тука сака да го напредат ПВО системот со радарите Пеленгрин кои ги имаат F-117 американски, ги има такви 6-7 радари, сака да го напредат, тие имаат домет околу 500 км и така да практично цел Балкански полуостров да може да го покријат. Таа е спецификата и за Хрватска.
Еве дојдовме, нели, да кажеме да не имаме време за нашата држава. Веќе сме при крај, за тоа ве молам може кратко, само едно како резюме. Тука ние рековме, значи 2023 се издвојаше околу 274 милиони долари. Ова година се планира тоа да биде 2%, негде преку 300 милиони долари да се издвојуваат за одбраната. Долгорочниот план за модернизација и развој кој е најавен до 2032 година е предвидено 900 милиони евра и ние сме предвиделе да потрошиме бидејќи многу средства и од борбени возила, и оклопните транспортери, и страјкерите 30 и 40 Ошкош борбени возила, набавка на лесни оклопни возила од Турција, набавка на артилеријски орудија од Турција, и друга опрема, и комуникацијска, и АБХ, и инженерија, многу средства ни требат, веќе многу години не се вложуваше во армијата и сега тоа е големо оптеретување. Тие се предвидени, ќе видиме реализација како ќе оди, 900 милиони не се малку да се потрошат до 2032 година. Но кај нас ме се чини недостасуваат донации. Некако тој дел не е баш... Да. Кажавме примерите на другите држави, кај нас имаме ова помош што е кажана, нели, од Соединетите американски држави за овие 30 на години 140 милиони долари, од Турција 30 милиони долари, Британија дел. Али во конкретните средства тие се помош за теконо годишно по 3-4 милиони долари ќе ви дадат и имате многу потреби, али за вакви системи да се вооружувате, еве гледаме пример некои држави па добијат и донација тие средства, бидејќи зановуваат со нови подобри, али овие се за нас добри кои ги користеле. Така да и тоа треба да се размисли, да се види во идното модернизација и вооружување да се примени тој систем кој карактеристично го гледаме кај Албанија и кај Хрватска. Да. Добро. Господине Кузманов, еве, со тоа време што го имавме, направивме уште еден пресек сега и на регионот. Дел од прашањата, мислам дека одговоривме на гледачите кои најмногу се прашуваат за тоа, зошто толку многу се вооружуваме. Еве зошто. Видовме. Па еве немаше време да кажеме, нели, за Грција е карактеристично, за Грција, за Турција и така натаму. Грција посебно со новиот стратешки договор со Америка од 2018 година, Соединетите американски држави го обновија партнерството на одбранбен план со Грција, се отворија 3 нови бази покрај постојните 3 бази. Нивниот долгорочен план исто предвидува околу 11 милиарди долари за модернизација и опрема и со авиони F-16 и тоа е тука многу интересно визави Турција, нели, заладувањето односи на Турција со САД, зајакнувањето на одбранбената соработка со Грција, па проблемите на Турција да набават F-16, да ги модернизират или исклучувањето програмата за F-35. Сето тоа има тука други констелации на односите и објаснување на таа позиција, што за сега Грција се заземе една подобра позиција визави Турција во тој план, за што се однесува модернизацијата, али тоа е една друга тема која можеби ќе имаме време и друг пат да образложиме подетално. Да. Ви благодарам уште еднаш, господине Кузманов, и со ова го завршуваме и ова Студио 10. Почитувани, ви благодарам на вниманието. Останете со програмата на Телевизија 24, набрзо ќе ги видите најновите вести.